Добар ден на сите почитувани медиуми. Ви благодарам што сте тука денес со нас. Заедно пред овој уникатен споменик го одбележуваме Светскиот ден на споменици и локалитети 18 април. Како дел од културното наследство, оваа година со акцент на темата комплексно минато разновидна иднина. Ова е темата на Светскиот ден. Сочествувањето на овој ден, ние му оддаваме почит на нашето огромно и скапоцено културно добро, но не само за да се подсетиме дека го имаме во изобилство, туку и да не подсети дека мораме да го сочуваме и покрај сите предизвици. Затоа, денеска сакам да соопштам дека Завод и музеј Битола и Слахането го става во списокот на објекти под привремена заштита. Дефинирањето на режимот на негова заштита ќе зависи од ревалоризацијата на објектот која е во тек. Битолското и Солунското и Слахане се последните два сочувани објекта на Балканот од изградените седум, подигнати во Османлискиот период во текот на 19-тиот век со донации од имотното местно население. И Слахането имале исклучителна улога да ги вдомат напуштените деца, сирачињата, децата кои подавале рака за коркалеп, давајќи им занает. Токму во овој објект зад мене многу деца израснале во почитувани луѓе. За жал, војните, времето и негрижата се отсликани и на овој објект и Слахане, што во буквален превод од турски значи добро место. И Слахане значи добро место. Такво мора и да остане. Зашто културното наследство е местото каде што се сретнуваат минатото и идината, а неговата заштита е во сегашноста. За владата и за Министерството за култура, заштитата на културното наследство е аманет од предците и мисија за грижа на културните идентитети на сите граѓани и на културната меморија на сите нас. Правиме сериозни чекори за остварување на оваа цел и затоа отворивме посебна буџетска наменска програма за културно наследство во опасност, преку која ќе можеме брзо да действуваме во спасувањето на нашите културни добра. Црквата Свети Ѓорѓи во Курбиново, Црквата Успение на Пресвета Богородица во Матејче и многу други. Во приоритетите за оваа година се и Скопскиот аквадукт, и Сарајот на Ахмет Нијази Беј во Ресен, и Јени Джамија во Битола, и многу други. Издвоивме средства и за изработка на елаборат за ревалоризација на Црквата Света Софија во Охрид, како и изработка на проект, за изработка на проект за конзервација на незиниот величествен фрескоживопис. Почитувани, ова е само дел од она што си го поставивме како наша задача, како наша обврска кон идните генерации. Да го заштитиме и обновиме во ова уште една тешка и тешко предвидлива година. Но тоа не смее да ни биде оправдување, бидејќи, како што реков, имаме обврска и кон предците
и кон идните генерации. Затоа, онаму каде што пишува, објектот се продава, нека се допише, објектот е заштитен. Ви благодарам.